su tu među hiljada skopjani, kuriozni od Nikola Todorovski! Aj, dobro večer. Kaj ste skopjeni? Možete jedno kvisko prašanje za početok? Zašo porno glumici zemet golema plata? Заш најпојке го јадат курот? Ви се бенди са песничево пред мене? Имате приметено дека македонскиве поп-пејачки имат песни од типот «Знај, ја знам дека знаеш ти, ке дознаеш пред крај, дека ништо не ти вреди, се што знам, јас, и ти ке дознаеш!» Хело, ја знам, ти не знаеш, ама ако знаеш све, зошто песнава? Знае Латаја! Господе! Ако, значи, песна се пиши, те сакам, не можам без тебе, веќе изгорев, а! И пишам песна, за да ми е полесно на душичево. Вака, ја знам, ти не знаеш. Дури и турбо фолк имат подобри потенцијали од нашава поп музика. Луѓе, то не е музика. Турбо фолк е музичиште. Класичен пример ќе дам. Цеца, така лектира за турбо фолк. Да го земиме клавијатуристов од Цеца. Кукавица. Малце да заборајте како беше песната понатаму. Одма джез ке станит. Не джез, джезиште. Страшно. На YouTube нема терминологија за да аплодираш клипче Turbo Folk. Тајтл, кукавица. Артист, не, певалка. Категори, мизери. Лајсенс, забрането. За сите возрасти. Страшно. А овие во публика на концерти, кукавица. Да, така е, брат. То шо пејте вистина. Ко во реалност ма, то, Цецо, нисам знала да си таква кукавица. Смејте се, за 5 дена ќе се уништи цветов. Аха. 5 дена, and counting. Знаете шо прато хриѓани сега? Гланцет кајчиња. Знаете зошто? Се молят дека на 21 светов ќе се уништи со поплава. Ај, но, кајче дан требит. Последен превоз до Канео, по специјални цени. Од утре и смештај даваме поевтино. Страшно, господе. Значи, како охријанец не можам да се адаптирам во ова Скопјево. Толку некако ми е све чудно, што дури ни колана не ми пали овде. Јеби га, искрен сум, шо да прав. Тоа е. А не е убо човек да е секојаш искрен. Ако си искрен, ќе си најцрната и најнегативна личност на цел свет. Дури ни жениве не сакат да сме искрени тотално со нив. Така само велят. Кажи ми, велят дека од Охрид. Шо да прав? Јеби. Ах, Метрополо! Да се изглупираме уште 5 дена, зашо после.
ќе немат. Значи, така само велят. Жени ме. Кажи ми, злата, уба ми е Косова? Шо знам, не ти стој плава, готов си. Е, фала ти ногу! Мрече искрен да бидам! Да, ма не мораше така директно да ми кажиш! Хелло! Знаеш мене, колко ми значи да ти бидам препоне преуба? Од друга страна, пак сакет да се трудиш да бидиш искрен. Си пушташ телевизија, кабловска, например. Оооо! Од Викторија Секрет Ревија? Зааш, дам ти се свигат женски, не случайно? Овие? Ами како да не? Опнала штикли танга и подвезиција ми се свиѓат. Нормална си ти, мари? Да речиш некоја со гумени опинци. В гној влезена до колена. Шо за бикче нема чуено во животов. Да! Сакам! Оваја ќе ми се свиѓа со подвезици. Хелло! Добри сме, добри сме. Или да бидиш искрен 100% со шефотот на работа. Тоа е ко на граната скршиш орев со чеканче. Си викаш, аве, кому е бе матер, ми пукна филмов брат. Има све да му кажам лице. Колеги бе те поддржват. Да му кажиш, брат. Ти треби да му кажиш. Баш вчера правевме муабет колку си во право. Цело време. И да чефов, шо е симпозиумов? А, ништо, колегава нешто сакаше, ти кажи. Молим? Шефе, сам ти кажам колку си? Проклето! Перфектен. Не можеш да му кажеш директно све. Да, тој беше искрен, прогресивен, се спротистави на светот, системот, во амерички филм. Во реалноста не. Во реалноста да му кажеш се искрено 100% на шефот в лице би звучало прилика вака. Зашо не е завршена работа? Зашто преку курмија да работам за работа. Сам ти кажам, шефе, дека си едно капиталистичко пацерче. Шо чувствувам мојки кога групата го следи. А во суштина си едно мало ученице. Седнато таму во ќошот како сираче. Зело прачка од жива ограда и... го мава гладното улично куче. За да му покажит кој е овде газда. И те сваќам сите, то сме го поминале во пубертет. Не, немој да плачеш, шефе, немој да плачеш. Ако плачеш, нема поќе си играме пред пријатие. Или родители на деца кои ќе му речат, ќе ме на гости. Немој да сте зеле нешто од намаса. Дома јадете шо сакате. За ти ојши тетка ти ти викат, земи бе пиле за кого го имам ова праено. Добро. Та ќе зема. Остај стоко една, ти реко дома имате се. Стоко. Јадени се тие, јадени се. Дома имаме од све! Окей сте? Чек. Бој са. Е, од овие. Кабел имам? Или учителката од прво до четврто ни викаше стално да си кажвите се меѓу себе, вие си сте другарчиња, како?
Денес кога те сретни на улица ќе ти речит: «Море, гледајте се на огајте се! Какво дојде време, во!» Аха! Значи искреноста имала временски лимит. Биди искрен до второ полугодие од седмо. После не мора. Тешки времења се после. Ама хеј, не е се толку негативно ако сме, ако малце подлажвиме. Да не беше така, немаше да имат пуштање. Ви се пушташ на некоја женска или на дечко. Зависно од вкусот. Се ти изгледа топ. Супер е све. Здраво. Шо работиш? Студирам. Вау! Шо студираш? Социологија, човече. Tell me more. Вау! Ам сите студират медицина, право или економски, а сакам да сум оригинална. 10 години подоцна ти има трето дете. Јас сум крива што не можам да се вработам со социологија! Требаше тогаш да мислиш. Требаше на економски да се запишиш. Бате. Ам зашто така не ми рече тогаш, кога ми се пушчаше? Зашто сакав стоко една. Да си ја кажвиме, 100% вистината цело време, нема да има тоа варање. Тоа е една од најјаките работи на светот. Треба да се трудиш да не си добар. Знам дека не е убав зборвиш за некој кој не е тука, ама типов колко е дебилен, брат! Да немаше оговарање, Охрид немаше луѓе да бидат град на УНЕСКО. Да! Ке поминиш по улица, жива депресија. Шо правиш ме? Ништо! Толку! Вака сега прејако е. Здраво, шо праиш? Добра ево, супер леле ево. Амор, ја видела она со кого се фатила? Да, мор, леле пачавра. И така тие две има прекрасно неделно попладне. Да си ја кажвиме, 100% вистината нема да постоит капиталистичко обштество. Влегвиш денеска в дуќан, малце не подлажват. Добар ден, повелете. Колку ви се фармерчињава? Ше си 500 ви се многу убоке ви седат. Све функционират тип-топ. Во истата продавница, ако си ја кажвиме 100% вистината. Господе селјачана, види ги море. Секој ден идат ништо не купат. Шо сакате? Шо е? Шо е? Шо ви треби? Ние сами си знаеме да си видиме шо си сакаме, мур. Колку ти се овие фармерчиштава? Ше си 500, бре? Оф, леле, исти ве на пазар за 300 се! Или, например, да работиш на грижа за интернет корисници, да се занимаваш со луѓе шо врскане метод технологија и да си 100% искрен. После грижа за корисници ќе треба додат на интензивна нега за корисници. Заради контрола на квалитетот, разговорот ќе биде снимен. Вашиот повик е прв на чекање. Ало? Ало, добар ден? Ало, ало, шо е? Не знам како да побрзам интернетот. Зашо тапрам јас точак да ти купам? Мислиш дека прв си денеска шо се јави? Ама... дека имат многу каблиња и приклучоци. Добро бе, вие шо мислите, море? Нешто шо се студира 5 години на електро, можеш преку телефонски повик да го научиш? Интернет пакети треба ја давет на тие шо се со сите петки. Господине, ве молам, јас сум корисник на ваши услуги. Не, брат, ти си паразит на наши услуги. Understand?
ve molam gospodine, jaz čustvujem odpor od vaša strana. Ako ti dojdam tamo, ke počustvuvaš i napon, i trijenje, i zabrzuvanje po masa. Čekaj, imam nekoj na vtora linija. Da. Alo, gospodine, dobar den! Alo! Ej! Da li me osjećaš? Pa nekako te osjećam okolo 25%. Vidi na linija. Alo, me slušaš ti? Da! Vaka, brat, smiri se, diši. Zemi gi kablite šo ti gi dado, ja? I sogoli gi malce žicite od bakar. I pikni i vštek. I nadevaj se dek je to perit struja. Пред то вртиш на брза помош, те носат на интензивна нега и таму ќе имаш вајарлес. Шетај! Смирете се, имам човек на втора линија. Тит! Господине, јас тука прашувам. Дали ме осеќаш? Тотално. Се извинувам да ве предупредувам дека разговорот се снима. Знам бе, брат, дека се снима. И ако сакаш ке ти го изрежам за да се ослушате дома со другарите. Добро, господине. Да ве прашувам, дали е тоа информација? Ми треба еден број. Пиши. 9. Запиши ли те поварзам? Шетај. Со новите пакети на Тихом шетај и разговарај колку сакаш. Да си ја кажувавме 100% вистината, немаше да постојат Јеховини сведоци. Си седиш едно неделно попладне околу 4 без 15 и слушаш динг-донг. Отвараш, гледаш осмех и оделце. Добар ден, господине. На 21-ви ќе има уништување на светот. Но пред тоа дојдов да ве прашам, дали знаете што е тоа љубов? Просветли ме, брат. Вчера некој да ми кажеше дека ти ке дојш денес и ке ми кажеш што е љубов, немаше го вервам. Вау! Господине! Јас сум тука за друго дојден. На 21-ви ќе има уништување на светот и само 25.700 ќе бидат спасени. Бидете еден од нив. Као го кажуи тоа, ако петок на бинго да ќе добие. Ако си ја кажуваме 100% вистината, стварно ќе се уништи светов. Путин и Обама све в лице, оп нуклеарна војна. Чао, аморе. И наеднаш гужва на небо. Гужва на небо, у ствари, жива душа нема. Ве молам, тихо, тихо, не туркајте се. За сите има места. Реков тихо и не туркајте. Зош бе да не вратиш назад?
I to až keď se pojaví dieho Viniov so spisokot. Ej, sega, ke vidíme koj za káje. Vie ništo nema da gledate vo mojava kuťa, jasno? Dečko, a ako sa kaž vykni go tatko ty? Vo tebe nevervíme. Rekov ticho. I ká je toj od elektro, šo raboteše na grižá na korisnici? Ty ne si za ovde. Mnogu si gneven. Prvo vo čistilište da god pletkaš toj od kaplite. Okej si, brat? Otváranie je ova, myslím, do prva. Dobar si. Jesus. Ach, Metropolo. Pred nekoj den prav muavec so jeden tip, čo je vidio, vič imat nadprirodni mohi i plus mesti noze, ak si žina. Naprekar hađi balans, govike. I svativ deka da imaš nadprirodni mojki ne je lesna rabota. Ako si vidovit posebno, garant bi imal teško detstvo. Sreken roden den, Nikolče! Ti kupiv meč! Znam. Skrij mu go paketčeto za nova godina da go iznenadime! Nikolče! Otvori onde da vidiš ojman! Wow! Paketče! Ete, sinko, ti beše dobro, dete i dedo mraz! Tato, dosta seriš. Dedo mraz ne postoji. Nemoj, sinko! Ne smeješ, taka ti mora da veruvaš, ve, jaz veruvam. Tato, ako je za taka, ti veriš deka mama i čičko Vasko se samo kolegi od rabota, ama ne je baš taka. Ej, kaži, jako je? Jasun, jasun, odprikaznite. Again. Se znam, sočičko Laze Barakov. I te pozdravi. Mala pauza, time out. Ovo je seriozno, veke. Do kaj bev se, čekaj. Aha, učiteljkata vo četvrto. Nikolče, jedan kup pravopisni greški, jedan na dva. Yes! Fala učiteljke. Zošto fala? Zato šo gledam vo idnina, i ako dobijev čista petka kako Gordana, ki propuštev site žurki na fakultet na 27 godini, ke bev vo teška depresija i ušte ke nema febeno. A zašto se držiš za obrazot ako smejam da prašam? Zato šo, kako šo rekov, gledam vo idninata i gledam kako posle pola sat tato ke reagira. Pekole, da si vidoviti da si tatko. I idat kerkati. Tata! Da te zapaznam sa naviot dečka. Zdravočko, kole, ja sum Dejan. Zdravo, Dejan. Ja sum vidovit. Kjerko, ovo je te mamit. Sakat samo da te iskoristi. Vo familija imen šizofrenik i srčani bolesnici 10 kolena unazad. Kako ne, tato, šo imat za to veze? Kako ma šo imat veze? Ke ti rečit, lud sum po tebe, nema da je od srce. Ako se zemiš so nego jednoto, dete ke vi se sam ubijat, zašo ovaj majmunov ke o maltretirat seksualno? Drugo to ke je gejko tetka mu.
Единствена позитивна околност во сево ова керко е што ти ќе добија склероза во рана фаза од животов и све ќе заборајш. Ама вие млади си сте, јас не сакам да ви се мешам, така? Идат синти. Тато, да ти кажам нешто. Знам бе, ти треба 150 евра, девојка ти е бремена, треба да абортират. Не, сега да ти кажам, ќе ја земам кола на вечер, излегвиме со Кристина. А вечер излегвите. Добро, држи ключове и задржи ги парите да не ми ги бараш последен месец пак. И во најакото идат најмалово дете. Тато! Саеш да ти постеаме на гатанка? На видовид! Ај, постави! А, шо е? Заборев како беше. Шо? Може друга? Може. О. На мајка ти се истера. Ах, ке влијајам на тебе. Колку шо можам. Ај, постави се. Шо е мало кафја у грнче? Ова дупло потешка е. Шо е ова, висок, тато? Оджак! Да, ме, тато, може, барем да ме и слушаш! Колко е заебано да си видовит и да водиш љубов со жена ти, демекона, секс. Да си со жена ти, јас имам. Така? Си... Са, како ја покажам, имат помали генерација. Друго е ова. Пример си, аха, и во... Кај шо е она, на јакона, кај... Кај шо факат струја, де? Аха, кај шо си веќе надмината фаза е злато, ти си толку прекрасна, вау, чуда таја, ти вика, леле, колку си добра, значи на фаза на самогласки сте сега. И во најакото так, ау, пичку материну, шо бе сонце, пак женско? Дека видови. Пеколе да си видовит и да најш регуларна работа. Да работиш како полицаец или инспектор. Ке апсиш све пред време. Пред да помислат да напрат криминал. Честитам, господјо, родивте здраво машко дете. Уапси го! Имам право да чутит. За се шо ке плачет ке бидите искористено против него на суд. Зош ми го земате дете во шо е работава? Шо е работава? Заш ке силуват пола мала ку ке порасни? По очи не му се гледат! Од друга страна, многу е позитивно ако си видовит ку ќе на родителска. Све знаеш пред време. Нема таму да се брукаш. Учителкава, господине да ви кажам за детево. Знам. Не знајте. Верви дека се знам. 6 единици, 15 неоправдани, директорот на школово е келја, вноси перика. Ти после родителска ќе ојш во секс шоп, полисици и камшик. Се знам, сестро, во тоа е проблемот. А сега извини, во 9:15 морам да сум дома. Чекам да ме ограбат. Сите сакаме поклони, сакаме внимание, ама не сваќаме дека секојаш кој ќе подаруваш нешто, за тоа се крие секојаш скриена цел. Повели, леле шубо е! Шо е паводо?
Ништо ма онака. Се сетив дек сме 6 години заедно и... А? Ама кој е така си можел маца да се потрудиш појке? За 6 години врска не се дава до место со одна промоција? Океј, okay, одоколу сакав да ти кажам, бейби, дека с дивот ти копат на шолја. Или кога ги прашат на телевизија, на анкета, а, си извинувам, господјо, може едно прашање? Да? Дали подарувате? Да, секогаш. Ја користам секоја прилика да подарам нешто. Шо беше нешто последно што сте подариле? Извини, дечко, не ти го разбирам прашањето. Има неколку фази во подарување. Број 1. Треба да одбериш на кого му подаруваш. И то не е случајно, не е као си седиш едно неделно попладне и ти теквите, и ти подарам нешто на Силвана. Не, мора да одбериш вистински. Дури на баба ти кој ќе ѝ подаруваш нешто глупо од типот на карамфил за 8 март, не го прешто така чисто рекреативно. Го правиш дека знаеш дека е стара, изнемоштена и дека наскоро ќе умри. И сакаш да се осеќат сакано во последните мигови од животот. Че уствари нема везе, ама тоа е најкраток пак до пензијата. Број 2. Треби да знаеш шо сакаш да добиеш од тој на кој му подаруваш. Пример, гледаш некоја јака женска и со неа сакаш да имаш она шо го немат ни на YouPorn на интернет. И кажеш, тебе би ти подарил... Нешто големо. Повели... Лили, благодарам! Да ти го... отворам. И на крај, трета фаза... шо ќе биде подарокот. Глупо е да подариш нешто скапо на тип или типка од кој шо немаш некаква корис. Например, и баба ти. Мој да ти подари најмногу 10.000 од пензијата. Шо не е малку... Ма ти знаеш дека и така ќе ти ја подари. Зато не се ти даеш нешто глупо, ко карамфил. А со парите од пензијата, парфем за женската и викенд во Маврово. Леле, злато, откаде наеднаш пари, викенд во Маврово, парфем? Изманипулирав старо изнемоштено существо и направив да се чувствува сакано во последните денови од животот. А не го мислев. Доста, бе, колку си шармантен! Дали ги имате сумено рекламине од кога кола шо ги прајат за нова година? Со кој од оние ликој ќе се идентификуваш, човече? Ко за друга планета да ги прајат? Татко! То имаше многу работа и не знаеше дали вечерта на нова година ќе биде со семејството. Не одговарат, затоа што кај нас пола татковци се невработени киснет дома. Мајка, ова појако е. Мајка ги прегрнала двете деца и се надеваше дека таткото на крајот ќе успее да дојде. Не, единствено што се надеват една просечна мајка денеска е дека вечерта на нова година ќе даје две епизоди едно под друго од омилената турска серија. И поблиска е со величенствениот отколку со децата своји. Дечко и девојка. Во рекламава седат на клупа, паѓа снег и се е толку светкаво и романтично. Во реалноста дечково е в кладилница. И пцуат заш заради ебаниов снег се одлагат две утакмици викендов. А девојката е стварно на клупа, седи и плаче. Дал зашто депресија ја стега гадна? Ил зашто без дечко седи јадна? Не, она не плаче зарад депресија бедна. Ни зашто младич нема на клупата кајш седна. Туку за да проверит дали номата, маскара од Орифлем е стварно водоотпорна. Идаме до питачот во рекламава. Забрзо ка завршам, да. Во реалност тој не е чиче некое сладко како Лазе Бараков.
Шо е срекно дека му даваш кока-кола да се напие. Во реалност, копат на алкохол и ти вика: дай едно певче, дичко, или ракија, колку за леп. Ако не пиши, не замарай. Куче и маче во рекламава јадат од едно исто пајнче. Све е супер. Бегај таму, бе. Порано се знаеше, кучињава доминантни, мачки ве потиснати. Имате видено сега шо мачки имат по континјери, бе? Напукани со протеинска храна. Ти се чини секој ден киснат в теретана. Не се прам разлика помеѓу класичен мачор и тонизен, например. Не ми е чудно мачкава и англиски, ако почви да зборвам. Но а не мачки, тигри се. Биди тигар, Македонија те вика. И на крај, доаѓаат шлепери со кока-кола, излегува Дедо Мраз и се е толку светкаво и романтично и тој со насмевка мафта. Идат шлепери во градов, ама не излегви Дедо Мраз. Излегува две батиња, по пантоли со прерамки, меше и фактура. И немат смејање, туку пцовки. Заш пак немат кај да опаркират шлеперов? Кока-кола, фабрика на радоста. За мене фабрика на радоста е банкомат. Ако имат шо да подигниш. Место Дедо Мраз требит Хитлер да се стави во кока-кола. Е, да кажи шо јако. Ако ништо друго го биват за кампањи. Замислете како тој би организирал наградна игра. Во се шо испивте, ставив мецијанит. Испрати пет капачиња и доби го својот против отров. Дур сме кај рекламиве, дали ги имате гледано реклами нешто се за женски хулахопки? Гарант. Јулу гуру сендири шанле шај осајери олусун. И кадар само нозе. Јули андери си олсун. Ко ке видиш, то нас најмногу не интересират машкиве. Нозе, бе? Вака од жениве? Докај ова шо е... спојкава. Кај некој чат пат и черџе може да има. Друго во горе некако не толку, а? Шо знам, некако одговорност е. И поставуваат многу прашања од време на време. Зошто ние машкиве сакаме женски хулахопки? Демек фетиш било. Нема везе. Сега ќе ви кажам, ќе ви откривам големата мистерија пред да се уништи цветот. Зошто сакаме хулахопки машкиве? Зато што сакаме да гледаме како ламијата е фатена во тенка мрежа. Толку се тенки, а какви чудовишта контролират, Господе! За да не мислят жениве дека сум шовинистичко дјубре од Охрид, ке дам пример. Не сум шовинист, само сум борец за мир во светот. Пред да ги облечит хулахопкиве, злато побрзај! Не ми вели да побрзам! Значи ти свесен си дека немам шо да облечам! Окей. И без да примети, земаш ем пар хулахопчиња. И ги оставаш кода паднале од небо. Не е битно дизајн, дали се со цвекиња, дали се карирани. Битно е да се на црна основа. На све одговарат.
Имам читано по форуми се. И ги оставаш и само гледат. Еј! Откај падна ја бак сега овие? Оп, мисија успешна, ламја фатена. Сонце, ќе бидам готова за 5 минути. Или ја сонце не рана джак. И плюс уште еден пример ќе дам. Ако не вервите, фатена е ламјата во хулахопкиве. Така? Ќе видите што се дешават кога ќе излезит ламјата. Малце се подскинит хулахопката некаде. Зашто ме само ова мене да ми се дешават? Страшна работа. Господи. А скината хулахопка не вредит за ништо. Може по дизајн да име толкај дупки вака. Малце некаде, ако е подотпарано, то нема душа. То е како ранет војник патнат во борба за мир во светот. Ах. Скината хулахопка е како бел гулап со маслиново гранче во клунот, шо остапнал багер. Скината хулахопка е како поет без инспирација, со неплатена кирија. На содржина на паковкана од хулахопки не треба пишит 100% ликра, 0% хистерија. Идеално оружје за секој маш. И зошто си викам, често се прашувам во мигови на осаменост, зошто жениве сакат да носат хулахопки? Сигурно не за да се контролирани. Веројатно то чувство кога ќе облечиш хулахопка е како две ангелчиња да се симнале од рајот, те гушнале вака за ноѓињава и ти викет. Е, немој да си ненормална. Нека има мир во светот. И плюс супер изгледаш. Читам во Весник пред некое време во Виена, од неодамна се отворило првото училиште за она. За секс. Замисли таму, завршиш, се враќаш дома и другариве си вет викат: "Јес, дипломирав!" Ти викаш: "Уху, најбав!" Буквално. Таму е најубо да си најлош ученик. Да паѓаш нонстоп на испити. Кој ти дојд професорицата? Зошто пак квадрира? Зар сум лошо момче? Спенк ми. Ао, ветувам, ке бидам подобар. По завршување на школото, секој добивал дипломи. Пази, и одсеци имало. Дипломиран истребувач на девици. Sex school, јазичен департмент, блеблеблебле. Кој пробал знае? Жива. Или магистар за геј односи со јавност. И замислете, типкава, после дипломирање во таков sex school, се враќа дома кај дечкото. Злато поле, кажи ти мене. Не тргај толку. Од вакуум Јорганов газ ми влезе. О. О. Извини. Тоа ми беше умилена лекција. Професорот секој час само мене ме испрашваше. Не знам заш, никој не беше спремен никогаш. И замислете од кога завршат све работа, релекс, цигарица, снем. И типкава го прашви типов: "Злато,
Се сомневаш дека некоја сум ти изневерила дурбев на факс? Не. Ever. Ча е на вода, се на вода. По-непријатно од тоа да ти смрдит с дивот и да прднит мајка ти на родителска. Окей, кај секој се јавуват наутро, во зависност од тоа шо јадел на вечер, ама кај некој може да се користит како екстракт за бојни отрови. На некој типој толку му копат с дивот, шо треба да се направи добротворен концерт и со париве од карти да му се купат паста за заби, тик-так и ментол спреј за 10 колена унапред. Ради младите генерации слободно да растат. На некој толку му копат с дивот шо промаја во јавно ВЦ може да користит како освежувач за простор. На поедини луѓе толку им корниц диво, чо мојт да убијат мува лајнарка на 3 метра. Со ждригање. Страшно нешто. Одма ке приметиш дека некој таков не е ако сте големо друштво, дека не излегол со вас. Е, брат, нешто свежо вечерва, а? Е, па свежо? Не е излезен оралнион. Толку му смрдит с дивон, шо ми идат место шал гати да му облечам нагла. Не дај Боже некој таков да го застанит полиција да му направат алкотест. Ку ќе дувнит во апаратчено за алкотест, место пијан посран ќе покажи. И следниот после него шо ќе дувнит во апаратчето, треба не со паста за заби, со доместос да се мија. Да ојд на нуркање таков некој, ако испуштит воздух под вода, еко катастрофа. Комплет флора и фауна во радиус од 20 метри ќе изумрит. Инстантно. Таков тип, не дај бо... таков може да излегвит само во кафичина отворено. И да пијат ладно не с кафе. Зашо ако дувнит на макијатото за да се оладит, ојде промет од дента. Мал совет, никогаш немој да ојте на роден ден кај некој шо му копат с дивот. Цело време ќе се плашиш да пукнит некој од балониви и да се заебит атмосферава. Има уште. Сакате уште? Мајка му дури не му прај торта заш му смрдит с дивот. За да не мора да дуват на свехиве. И секогаш некој таков има нешто тајно да ти кажи. Погоди шо? За да ти кажит некој нешто тајно, треба да ти се доближи. А ти моли се да не е предолго. Брат, многу јак вид знам за плавуши. Шо барат плавуша на симпозиум за астрофизика? Не, мислам, шо барат? Страшно, човече. Ти идат место... Место ментол бомбона памперс да му пикниш в уста. Заш кај него и ментол бомбона би избегала од уста. Никогаш не можеш да емпатираш со некој таков. Кажи, бе, брат, шо ти е? Тешко ми е. Човече! Страшно! Цунами! Зато, ако секогаш ви давет преднос, ако ќе купвите во ред во супермаркет, и ако од кој излезиш од супермаркетов го затворет ради реновирање, сватете го лично и мите заби почесто.
Една од најјаките армии на цел свет е швајцарска армија. Јас не би се заебавал со нив. Шо мислите, заш никогаш не биле во војна? Заш видете каква воена опрема имет? Швајцарско мало ноже. Шом на некого мало ноже, турпија и ножички му е основна воена опрема, значи е спремен дечко. На некој му треба толка фрамбо нож, пушки, бомби, пиштоли, овие не, со ножево. Во напад со ножево. Дечко, има така фино лепо да те средам со ножички, ве, шо дури и да ме победиш, ке ти е срам да се вратиш кај другарите. Така фино лепо има да те подсредам, шо ке дезертираш заради мене. Предади се, предади се, бе. Кинезиве, например, се нешто тотално друго. За кинеска армија да освои нова територија, доволно е само да се престроат налево. Не дај Боже некој да турни некого во редов. Ради домино ефект, цел свет ке е во окупација. Специјалните сили на Етиопија, Господе, тие колку се спремни. Само што ќе те видит жив ке ти зајди. Ескимска народна армија, тие се најретро. Уште се на фаза копје, стрела и јадиче. Ама име тајно оружје, снег помочан. Аха, смејте се, смејте се. Знаеш како боли некоја тудрица снег помочан? Не само шо боли, туку е и деморализирачки. И за крај, народна армија на Јамајка. Нонстоп подејство. Гајле име, нив да им речиш ке ве нападнат илјаа души. Супер, брат! Јака ке е журкава, ман! Не дај Боже да им дајш оружје или муниција. Поклон тенк да им дајш, нив ти од тоа бомб ке направи. Ке го отвори. Пикај треба, брат. Јако ке. Пали, брат. И од цевкава. Пукај, брат. Buffalo Soldier! Кога прочитам зборој во некој речник, колку изгледат озбилно, човече. Кога прочиташ респект, почит, морал, бо, кој зборој се... Кога сретниш на улица, многу се обични. Например, ево да вземе респект. Тоа е основа на секој рапер. Респект, брат. Одма по неозбилно го сваќам зборо. Респект, тоа име многу битно на рапериве. И тоа не е лесно да го добиеш. Треби да преспиеш една вечер в контейнер за да напишеш рап песна. Колку е тежок животот во гето. Тоа го сватив точно ова лето. Йоу! Или песни од типот имет. Немаме права, борба против обштество, а тато е пун кешарица и мед бутици множество, йоу. Или со татко му нешто биле во конфликти. Стари свати ме, не си ми во филмов, не сум како тебе да сваќам се озбилно. Меѓу нас, респект ке има ти знај, ако не се правиш манга, туку певче дај, йоу. И сиве рапери сакат да се црнци. Порано никој не сакаше да е црнец. Црнциве немаја права. Порано ни Майкл Джексон не сакаше да е црнец. Толку не сакаше шо носот му падна. Порано разлика помеѓу црнец и гума од кола е шо кој ќе стаиш синџири на црнец свирит блуз. Порано. Сега синџириве се позлатија. Или моралку ке речиш. Еве да земиме стандарден адвокат.
тие се чувари на моралот. А тоа е во суштина професионално трениран човек, не да лажи, туку да ја избегнува вистината. Мојот клиент не знаеше дека врши убиство, тој сакаше да провери дали пеглава има доволно цврстина. Дури е под гаранција. Жена му како се нашла на патот, ние не знаеме. Уште како мали сакаме да си играме адвокати. Ке скршат джам деца, излегви теткава, Мики ти го скрши джамот? Одма ке се јави тој шо после 10 години ке се запишит направен. Не го скрши тој. Тој само ја шутна високо. И дек топкава е лесна, дувна ветар и джамот сам се скрши. А вие зашто лесна топка играте? Дек на Мики двеве нозе му беа скршени. И за да не се осетит отфрлен од системот, решивме да играме фудбал. На крајот уже и типкава ќе испаднет крива. А вие, господјо, можевте да запрете се? Како можев? Требеше да си ставите мрежа на прозорецот за младите генерации слободно да растат. Но што е тука е? Или ку ке слушниш непотизам. Бо, кој збор е тоа, човече? Ку ке рече, не можит бе мали ти се којаш да ојш прекурет, заш мајка ти работат овде? Шо сме ние мајмуни, шо чекаме? Извини, то не важит за секаде. Ако мајка ти е курва и ти преку ред влегвиш во јавна куќа, то не е непотизам. То е нешто од прилика како детски додаток. Место пакетче за нова година. Извини, чиха, мама не е курва. Мама е бестселер. Читај повеќе. Фала ви, Скопје. Zradena i nisko, da žele kuje po pustoru, po ova vremena.